Почитувани, Филипче и СДС повторно демантирани и разобличени. Овој пат од Томас Вајц и Брисел. ИПАРД програмата не е блокирана, реформската агенда има напредок. За ситни политички поени, Филипче и СДС го манипулираа народот и ги лажеа земјоделците. Лажеа дека средствата од ИПАРД програмата се блокирани и дека европските пари паѓаат во вода. Поранешниот министер за земјоделие, Љупчо Николовски, секојдневно ликуваше дека средствата биле одземени, дека земјоделците биле оставени на цедило, како во нивно време, и дека земјоделците никогаш нема да добијат европски пари. Но вистината е сосема поинаква. По случајот во платежната агенција, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ги презема сите механизми во своја корист. Ги стопира процесите во платежната агенција, го извести Брисел и побара вонредна и темелна контрола и се доби извештај во кој се испостави дека процесите се движеле по закон, дека нема злоупотреби на системот, дека системот е во функција и дека реализацијата на ИПАРД програмата ќе продолжи и понатаму. Втората лага, преточена од Центарот за лаги и манипулации на СДС, е демантот на европратеникот Томас Вајц кон Филипче, кој вчера јасно кажа дека таа изјава е стара неколку месеци и дека Македонија апсолутно има напредок во делот со реформската агенда. Со оваа изјава на европратеникот Томас Вајц, уште една лага на СДС се распрсна како меур од сапуница. Филипче и СДС мора да престанат да лажат и манипулираат со граѓаните. Секоја нивна изнесена теза веднаш се демантира. Со вакви политики и со ваквиот однос, СДС станува сѐ помалку релевантна партија, без кредибилитет и без легитимитет од граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ продолжува и понатаму да работи на евроинтегративниот процес, домашната задача ја работиме, а тоа е поздравено од шефовите на мисии на државите членки на Европската Унија во Македонија. Ви благодарам.